Без понатамошни одложувања, од почетокот на следнава година, односно за околу месец дена, повеќе нема да може никој да им ја блокира сметката на граѓаните без предходно за тоа писмено да ги извести и да им даде рок да се подмири долгот. Веднаш по новогодишните празници на сила стапува законското решение со кое се предвидува да не може веќе да се блокираат сметки без најава. Ова е предвидено во измените на законот за извршување, кои нема да имаат можност за одложување. Од новите правила корист ќе имаат доверителите, должниците, но и самите извршители. Со новите измени се предвидува пред да се донесе одлука за блокирање на сметката, должникот да биде известен за тоа и тој да добие рок од 3 дена да го подмири долгот. Ако и по ова последно предупредување не го плати долгот, тогаш извршителот ќе добие дозвола да испрати налог до банката да се блокира сметката. Во исто време и должникот ќе добие известување каде и колку пари должи. Со ова се смета дека ќе се избегнат негативните критики на сметка на извршителите за директно блокирање на сметки без најава. Во првите 9 месеци извршителите во земјава примеле над 130.000 барања за извршување. Реализирани се нешто помалку од 30% од нив. Вкупниот износ за наплата од извршување изнесува над 76 милиони евра, што споредено со ланските показатели се 2 милиони евра помалку. Во моментов во земјава има над 100 извршители. Според комората, оваа бројка е голема и не сите имаат работа. Новите измени во законот минимално ќе го намалат бројот на барања, но тоа нема да затвори дел од канцелариите, сметаат тие.